Бугарија во изборен ролер-костер, ГЕРБ на Бојко Борисов повторно фаворит за победа на утрешните избори. Веќе две години официјална Софија мака мачи за стабилна влада, а таркалото повторно се сврте кон Борисов. Последните анкети покажуваат дека Борисов ќе доминира со околу 24% од гласовите. Но дали ќе стане старонов бугарски премиер е прашање со оглед на анализите кои велат дека две третини од бугарите не веруваат дека по утрешните избори ќе се формира влада. Подршката за партијата на екс-премиерот Кирил Петков пак, кој е најголем ривал на Борисов и човек кој се залагаше против корупцијата во Бугарија, а чија реформска влада падна во јуни по само 6 месеци на власт, е под 20% и се очекува да биде на второ место. Но според последните анализи, за него ќе биде тешко да состави нова стабилна владина коалиција. Во изборната кампања Македонија повторно беше чкорче за подпалување национални страсти и собирање на политички гласови на утрешните избори. Пораки испраќаа Слави Трифонов, лидерот на Има таков народ, чија партија според анкетите не се знае дали воопшто ќе влезе во Народното собрание, но и екс-шефицата на бугарската дипломатија и членка на ГЕРБ Захаријева, која на сметка на Македонија вчера ја заокружи изборната кампања. Председателот Стево Пендаровски пак од Софија испрати порака дека е задоволен што темата Македонија не беше централна во изборната кампања. Порача, ако председателот Радев го повикал на разговор за историски теми, не би ни отпатувал за Бугарија. Изминативе неколку месеци е прилично смирена реториката која доаѓа од Софија кон Скопје, во оваа смисла. Моите неколку разговори, додуша на, да ги наречам, не директно или чисто политички теми со председателот Радев, го покажуваат истото, истиот, тој впечаток го имам. И тоа конечно и го соопштив на председателот Радев. Јас мислам дека тоа беше во првите неколку минути од разговорот кој најверојатно и медиумите кои беа присутни тука, а тоа го снимија. Му реков председателе да ме викавте во Софија да дојдам за да разговарам за цар Самуил, немаше да дојдам никогаш. Бидејќи ми викате за една ваква тема која е тема на 21 век, а не на 10, 15 или 19 век, доаѓам и ќе доаѓам секогаш 24/7 сум на располагање јас и владата за да разговараме за теми заради кои не избрале граѓаните, и вас и мене и сите нас. Ризик на кој предупредуваат аналитичарите, а кој може да донесе влошување на јонака кревко македонско-бугарските односи, е националистичката партија Преродба, која има крајни позиции кон Македонија, а според анкетите ќе биде нова политичка сила во бугарскиот парламент. Во Македонија пак и покрај тоа што на последниот попис се избројаа 3054 бугари, а тврдењата на бугарските политичари се дека се над 100.000 во земјата, утре ќе гласаат само 181 граѓанин. Бугарската централна изборна комисија ги објави со име и презиме. Најмногу се пријавени во Прилеп 46, Кавадарци 45, Велас 42 лица. Во Охрид се пријавиле 7, во амбасадата на Бугарија во Скопје ќе гласаат 9, во Струмица 22, а во Штип само 2.